Down at the bottom of the garden, among the birds and the bees, a live a lot of little people. They carve a part into these. There's creepy black-eyed green Dumpy. Keep it a secret now, please. There's Zippy, Happy, and there's Sweetie, and all the Poddington peas, the Poddington peas. Веселите Грашковци. Божикното изненадување на Лошко. Беше Бадник и сите Грашковци беа многу возбудени. Знаеја дека Дедо Мраз веќе тргнал да им ги донесе подароците. Цепко ги носеше елките, а Ветерко брзаше да купи подароци за Божик. Буцко мораше надвор да го закачи својот голем чорап. Во оваа пригода, на Плачко секогаш му се насолзуваа очите, а на неговиот пријател Грашочето повеќе му се допаѓаше Нова година. Дури лошите моркови се забавуваа. Грашовците беа зафатени со приготвување јадења, со украсување, завиткување на подароците, ставање гранчиња од имела. Дури и Закачко го прифати божикното расположение. Иако беа зафатени, не ги заборавија колачињата со суво грозје и ликерот за Дедо Мраз. Келавко ги закачуваше божикните картички и ги слушаше Грашковците како пеат божикни песни. Единствено, во замокот на Лошко немаше предпразнично расположение. Си мислеше Лошко. Будалштини. Виде дека пиратот си ставил капа од хартија. Што правиш, бре? Чапшолни заеден. Пиратот ја наведна главата. Но, шефе, Божик е. Само ако уште еднаш ми го спомнеш тој проклет Божик, ќе леташ низ врата како куфер. Некаков чуден звук го прекина Лошко. Тој зина од чудење кога го виде Дедо Мраз како доаѓа во замокот. Дедо Мраз многу доцнеше со своите подароци и го замоли Лошко да му помогне. Лошко рече дека со задоволство ќе му помогне. На Дедо Мраз му олесна и тој си замина. Браво, шефе. Тоа беше многу љубезно од вас, рече пиратот. Ти, глупако, одговори Лошко. Нема да ги однесеме подароците. Ќе си ги задржиме за себе, а на сите други ќе им ја расипеме божикната веселба. За тоа време во градот сите Грашковци беа заспани. Сите, освен Спанко, кој беше премногу возбуден. Утредента Лошко стана рано. Тој и пиратот беа многу изненадени кога слушнаа звуци на ѕвончиња и смеење во градот. Зашто се толку весели? Зар не им е жал што не добија подароци? Лошко не можеше да сфати. Што мислиш, праша тој. Можно ли е убаво да си поминат и без подароци? Малку подоцна, Грашковците беа изненадени кога видоа како во замокот на Лошко доаѓаат Дедо Мраз и неговиот помошник. Хо-хо-хо, се смееше Дедо Мраз, додека кученцето весело скокаше. Чекај, чекај малку, викнаа Грашковците. Па ти не си Дедо Мраз. А бога ми, нити не си неговиот помошник, рече Цајко. Добро, што е сево ова? Лошко ја раскажа приказната додека пиратот ги делеше подароците. Грашковците им простија на Лошко и на пиратот, толку беа среќни што добија подароци, што ги поканија да им се придружат. И така, сите заедно за прв пат седнаа на божикната трпеза. Down at the bottom of the garden, among the birds and the bees, a live a lot of little people. They call the Poddington peas. There's creepy black-eyed green Dumpy. Keep it a secret now, please.